42 проценти од децата на возраст меѓу 2 и 11 години страдаат од кариес, а 23 проценти немаат третиран кариес. Кај дури 54 проценти од нив кариесот им причинува секундарни здравствени проблеми, како успорен метаболизам или проблеми во однесувањето. Според стоматолозите, застапеноста на кариесот е загрижувачка. Децата, воедно и возрасните, имаат голема застапеност во Македонија. Затоа се овие проекти, затоа е оваа програма, да работиме уште од најмала возраст, да може тоа да се превенира, да не оде понатаму, да не биде со толкава голема инциденца застапена. Хигиената на устата и забите и здравата исхрана се многу важни во развојот на децата. Според Светската здравствена организација, децата со лошо дентално здравје и неправилна исхрана се до 80 проценти повеќе склони на анксиозност, замор, раздразливост и намалена концентрација. Според стоматолозите, состојбата кај најмилите во Македонија не е добра. Сметам дека со децата треба многу повеќе да се работи и тие треба да имаат својата орална хигиена да се покрене на повисоко ниво и свеста за здрави заби, затоа што секое запче е важно, како млечните, така и трајните. За да се зголеми свесноста за оралната хигиена и здравата исхрана, Општина Штип изработи програма „Здрави деца, здрава иднина“ во детските градинки. Проектот се состои од два дела, две етапи. Првата етапа ни е оралната хигиена и предавањата од доктор Верица Југова. Вториот дел од проектот ни е предавања, односно работилница со педијатар доктор Марина Гацова, во која ќе бидат опфатени воспитувачите и негователките од детските градинки. Она што е најважно е тоа што свеста за оралната хигиена полека се развива кај најмалите. Јас моите заби ги мијам дома и во градинка. Јас ги мијам моите запчиња секој ден редовно. Статистиката вели дека над 20 проценти од децата и кога ќе станат возрасни продолжуваат со лошите навики во поглед на оралната хигиена. Но современото време, покрај неможноста за комплетен третман на забите, нуди и нови современи техники за одржување на устната хигиена и негативноста на пеха вредноста во устата со цел успорување на процесот на формирање на неизбежниот кариес.